Денес на Универзитетот Гоце Делчев во Штип започнува завршниот состанок на проектот «Извонредност во математичкото образование» преку методите на Е-дебата и различности во инклузивна училница. Проектот се реализираше во текот на предходните две години со финансиска поддршка на Erasmus Plus програмата во делот на училишно образование и обука, стратешки партнерства, и во рамките на проектот учествува учесници, партнерски организации и училишта од неколку европски земји, каде што Универзитетот Гоце Делчев од Штип беше партнер. Координатор на проектот е институцијата за образовни и едукативни програми Open Europe од Reus Шпанија. I represent an organization in Reus Spain which is called Open Europe, and we were the coordinators of this project which is excellence in math. Проектот е адресиран на проблемите кои што ги имаме скоро во сите европски земји околу потешкотиите за совладување на математичките проблеми од страна на учениците на возраст од 11 до 14 години, кога се прави најголемиот премин од конкретно кон абстрактно мислење, и мораме математиката да ја поврземе со потребите на реалниот живот. Истиот проблем го имаат и учениците во Шпанија, и во Хрватска, и во Романија, и во Македонија, и идејата на проектот е да ги сондираме состојбите и колку сме во можност да понудиме некои излезни решенија. Развиени се повеќе алатки кои што треба да пружат помош и поддршка на наставниците, а исто така е развиена и платформа за е-учење, наречена математичка или е-дебата, која што ќе можат да ја користат и учениците, и родителите, и наставниците.